51-то издание на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија е закажано да се одржи од 25 до 30 мај оваа година во Кочани. До 10 април траеше пријавувањето на аматерските драмски групи за учество на фестивалот. Селекторот Ѕвездана Ангеловска на крајот од овој месец ќе ги разгледа пријавените претстави и ќе ги одбере оние кои ќе учествуваат на годинешниов ДАФ. Веќе сме при крај со целокупната акција околу пријавувањето на претстави, доставувањето на ЦД записите од претставите, но и таму кај што има потреба и немат можност да направат ЦД поради многу технички причини со кои се среќаваат аматерите оваа година, нашиот селектор, односно изборникот, ќе ги посети тие драмски ансамбли, па на нивните матични сцени ќе ги проследи и тие случувања во нивниот културен живот во градовите во кои што делуваат овие драмски аматерски ансамбли. До 30 април сите драмски аматери што пријавиле свои театарски претстави треба да достават ЦД записи од претставите. На нашата веб страна може да се добијат сите потребни информации околу фестивалот. Ние сме во една сосема нова ситуација, а тоа е како што и членовите на собранието на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија го рекоа за време на седницата во февруари месец, веќе заврши една златна делница од творењето во драмскиот аматеризам, сега почнува една нова. Тоа е 51-то издание за кое што ние се обидуваме, за да тоа претставува еден нов почеток, едно ново чекорење со една понова, посовремена, помодерна форма, која што сепак зависи и од нас како субјекти кои што сме моментно во управата на фестивалот, но и од страничната помош која треба да ја добива фестивалот. Интересот е како секоја година, оваа година можеби во однос на ланската, дали е тоа поради 50-тото издание, нема да имаме таа бројка од 45 или 46 беа, чинам, овие пријавени. Значи, меѓутоа се движи меѓу 30 и 40, што сепак не е тоа мала бројка на која се пријавуваат. И годинава фестивалот ќе има меѓународен карактер, со учество на драмски групи од странство. Се надеваме дека групата што е пријавена од Хрватска, од Полска и од Србија можеби ќе изборат место, бидејќи сепак тоа е дел кој што го работи селекторот, таму не можеме ние ништо да направиме. Пенов ја најави и промоцијата на монографијата „50 години Драмски аматерски фестивал од 1961 до 2014 година“, што ја подготви театарскиот хроничар Иван Ивановски.